Дојранското крајбрежје полека живнува. По долгиот дождлив период туристите почнаа да доаѓаат на капење. Уживаат во гастрономските понуди на рестораните, но и на плажите. Па добро, нема забелешки. Тоа е. Дојран си е Дојран. Сега не може ние да споредуваме баби и жаби. Така да, фино е, добро е, водата е добра, вака е. Фино. А климата е супер, као и обично тука. Последен пат сум бил тука пред некои 5 години, мислам дека има добар напредок. За сега малку пусто, арно, ама океј, почеток на сезона. Во ред е. Капацитетите се далеку од полни, но се очекува тоа наскоро да се промени. Од почеток на јули овде станува борба за легло плус. Плажите во Стар Дојран се оформени, расчистени, посипани со песок и веќе ги очекуваат првите туристи. Поради големиот интерес за купување, но и за закупување станови во Дојран, таму во моментов има сериозна градежна офанзива. Само во населбата Карач се градат 10 стамбени згради, како и голем број помали сместувачки единици во Нов и Стар Дојран, но и во Николиќ.